Премиерот Христијан Мицкоски заедно со министерот за економија и труд Бесар Дурмиши денес го промовираа оперативниот план за вработување, чиј фокус е вработување на младите и креирање на нови работни места. Во оперативниот план за активните програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за 2025 година се утврдуваат програмите, мерките и услугите за вработување кои ќе обезбедат креирање на нови работни места, изголемување на вработеноста на невработените лица, посебно на младите, долгорочно невработените и корисниците на гарантирана минимална помош. Согласно оперативниот план за 2025 година предвидено е да се вклучат вкупно 16.057 невработени лица. Оваа година за мерки за вработување одвоени се над 2,5 милиарди денари, односно 40 милиони евра, што е за 7,5 милиони евра повеќе споредено со претходната година и рекорден износ на поддршка. А со оперативниот план ќе бидат опфатени вкупно 16.507 лица. Тоа е знак дека владата и Министерството за економија и труд се посветени за подобрување на пазарот на труд во земјата, како и решавање на различните потреби на работната сила на бизнисот.